Здраво, ова е 149-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е There is no evil на Мохамад Расулов, во кој станува збор за 4 приказни кои се варијации на неколку круцијални теми кои се врзуваат за смртната казна, моралните вредности и поданоста, односно силината за нивното спроведување, како и можноста за изразување на индивидуалната слобода под деспотскиот режим на Иран, во кој бегството е речиси невозможно. Ова е филм за луѓе кои преземаат одговорност за нивните одлуки, за тоа што мораат да ги снесат последиците за нивните убедувања. Творбата е поделена на 4 целини, долги вињети во кои се тестира човечката издржливост и посветеноста на собствените идеали и убедувања. Делото започнува со една речиси наивна приказна во која се запознаваме со интерната динамика на едно семејство, навидом сосема обична фамилија која живее во Иран и мора да се носи со секојдневните предизвици. Непосредно пред да стане овој сегмент банален и тривијален за гледање, дознаваме која е функцијата на сопругот и дури тогаш можеме да заклучиме дека се обидува да ја држи работната обврска и приватниот живот одвоени, во спротивно реперкусиите би биле отцртани на душевно рамниште, па затоа ги сведува двете на рутина, иако треба да стане од спиење за да обеси 10 мина во 3 пополноќ. При ова сценаристичко решение со експлозивниот пресврт дознаваме впрочем која ќе биде тематската одредница на делото, која некаде поефикасно, некаде помалку е прикажана со помош на елипси, кои ќе се обидат во оваа антологија да ги хиперлинкуваат сегментите. Така, например, вториот говори конкретно за тежината од донесување на одлуката за одземање на нечи живот, меѓутоа од екзекутор кому не му е сеедно дали ќе го притисне копчето, само затоа што има семејство за прехранување, како што беше случајот со првиот протагонист. Тој има силна морална дилема и се наоѓа во притвор поради одбивање на послушност од зададената задача, па во мигот кога ќе дојде тој на ред да ја одржи должноста, ќе организира бегство во еден непречен долг кадар во подобра иднина. Ова е катарзичен сегмент кој во сцените во ќелијата изгледа како театрална представа во еден чин, а епилогот е несвојствено позитивен, но и неубедителен според мене. Наредните два сегменти постепено се оддалечуваат од тегобата од спроведувањето на наредбата на ликвидирање на друго човечко битие, и во третиот сегмент се соочува протагонистот со последиците од одземањето на туѓиот живот, согледувајќи што представувал тој живот за другите и каква поврзаност имал кон личноста што ја сака, обструирајќи си го собствениот бериќет со убиствениот чин. Војник во својот 3-дневен одмор од армијата оди кај саканата за да го прослави роденденот на вереницата. Ако во претходните сегменти доминантно беше на челото за одземање на животот, во овој се разглобуваат реперкусиите во востановениот каузален след. Финалната кратка целина од филмот ги тангира неповолните одлуки кои морал да ги донесе таткото во минатото, напуштајќи ја неговата ќерка, препуштајќи ја да биде израсната од братот во Германија. Во овој сегмент ќерката во идентичен момент е шокирана од споделувањето на вистината за незиното потекло, како и самиот гледач, рушејќи и координатите на незиниот свет. Биолошкиот татко треба да научи да се носи со непоправливите последици на собствените одлуки. Сегмент кој се двои од останатите поради тенката поврзаност со востановените индикации на претходните концепции. Многу е тешко да се задржи конзистентноста на квалитетот на овие 4 сосема различни целини во омнибусот, кај што некои ќе предимчат во споредба со другите и социјалната критика ќе ја натежне визуелната естетизација. Само од аспект на жанровската одредница, овие сегменти варираат од семејната мелодрама до трилер со акциони и романтични тропи. Нема продлабочено прелевање на ликовите од една во друга целина, исто како што нема рамка. Оставено е на елипсите да ги воспостават нишките на тематското преклопување, меѓутоа во некои од сегментите доминира смртната казна, а во последниот се отклонува филмот околу тежината на одземањето на животот и се носи со последиците од изгубениот потенцијален заеднички живот со родителот, но и од одлуката на ќерката да не одземе нечи живот.
Секој од овие ликови е ставен пред свршен чин на донесување на непремостливи одлуки. Прашањето е дали ќе може да живее со грижата на совест од спроведувањето на злото. Тоа е прашање кое се наметнува врз гледачот, кој треба самиот да си го одговори дали ако автократната држава те задолжи да одземеш тој живот, ќе го направиш тоа. Само за подсетување, темелот на фашизоидните режими се базира на оваа одлука пред која се ставени ликовите во овие парадоксални превирања. Преку однесувањето на индивидуите и на потешкотијата која им ја предизвикува зададениот постулат од механизмот на власта за искористување на овие човечки екземплари, се создава слика за заедницата, односно општеството во кое се наоѓаат овие ликови со неможност за душевен спокој и просперитет. Ќерката на режисерот Баран глуми во последниот сегмент на филмот. За вртоглавиот подем и значење на иранската кинематографија во светски рамки нема потреба да говорам, затоа што евидентно е од мноштвото на рецензии за кои што сум говорил во видеологија, коментирајќи ги филмовите на Фархади, Панахи, Сатрапи, Макмалбаф, Киаростами и десетици други режисери и режисерки за кои што не сум имал можност се уште да говорам. Меѓутоа, режисерот Мохамад Расулов уште од неговиот втор филм Iron Island од 2005 година, мака си мачи со иранските цензори и наредните негови одлични 5 филмови му се забранети за прикажување во Иран. Без разлика на тоа што се наградени на бројни фестивали ширум светот, голем дел од нив се од А категорија. Тој дури е уапсен на сет на филм кој го снима заедно со Панахи и осуден е на 6 години затвор, казна која е сведена на 1 година условно. Тогаш пламнува револтот кај него и од потреба да снима филмови кај што со преносна смисла и стилски фигури, како што се интригантните метафори во The Twilight и The White Medals, веќе од 2010 година доаѓа директно до горливите теми, приоѓајќи и на проблематиката која сите сакаат да ја премолчат во неговата држава, зашто сведочи и неговиот последен филм, која обелоденува тоталитаристичката хегемонија на власта, која смета дека е соодветно да им дава задолжение на луѓето да бидат джелати во нејзино име. Manuscripts Don't Burn од 2013 година исто така ја разработуваше проблематиката околу одземањето на нечи живот, а Man of Integrity од 2017 година го разоткриваше иранското криминално подземје, а во Goodbye од 2011 година ја пресликува режисерот личната борба за доаѓање до виза за бегство од земјата преку неговите фикциони ликови. И во новиот филм ја разработува корупцијата, меѓутоа станува збор за морална корупција. Кинематограферот Ашкан Ашкани има за цел да го прикаже Иран во најразличен облик, односно да го долови неговиот урбан предел, меѓутоа и да ги естетизира неговите рурални пустелии со помош на продукцијскиот дизајнер Сает Асади, доловувајќи го препознатливиот ирански натурализам на дело. Тој се потпира на долги кадри во кои ни стоицистичкиот молк на ликовите се обидува да ги улови нивните потиснати експресии во крупен план. Монтажерите се помачиле да го извадат есенцијалот од сите приказни и да го склопат во функционални засебни целини, кои според мене се предолги. Композиторот Амир Молокопур умее на моменти да допушти музиката да го надвладее дејствието и да создаде дискрепанца, а тоа може би се должи на востановената навика на нас како гледачи да гледаме речиси неми ирански филмови. Уметноста не познава авторитети, исто како што авторитетите се плашат од уметноста поради нејзината моќ. Филмот ја имаше својата премиера во главната селекција на Берлинскиот филмски фестивал, кај што се закити со 3 награди: Златна мечка за најдобар филм, награда од Филмскиот гилд и од екуменското жири. Берлинале секогаш бил филмски фестивал кој е благонаклонет кон иранската кинематографија, така што Такси и A Separation во минатото си заминале во Иран со германските мечки во посет. По Берлин филмот се прикаже во Тајпеј, Трансилванија, Хамбург, Бордо, Монтклер, Ваљадолид. Филмот беше номиниран и за најдобар филм на азијските филмски награди, но во годината на Паразит нема филм што може да му ја одземе оваа награда од рацете. Ова е филм за моралната и етичката одговорност која треба да биде императив на секој од протагонистите во антологијата, меѓутоа секој различно се носи со доделеното задолжение од државата да извршува убиство во нејзино име. Некој е опериран од грижата на совест и го извршува зададеното зло без да му трепне око, но некој не може да склопи око поради своите непоправливи одлуки.
Одберете сами каков човек сте вие, но вашата одлука ќе има реперкусии на севкупното општество. Ако морам да го евалуирам, тогаш There is no evil од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 149-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица и благодарам за вниманието. Поздрав!